Стигнаа меѓу првите, а си заминаа меѓу последните. По неуморната двонеделна битка, барајќи најслаб човечки пулс под урнатините кои однесоа илјадници животи во турски кахраман Мараш, 60-те припадници на армијата заедно со кучињата трагачи, кони и пикси се вратија во татковината. И покрај свежите сеќавања од сведочењето на сите ужаси на трагедијата, денеска гордо застанаа во војнички строј на церемонијата во нивна чест, организиран од Државниот врв за пречек. Председателот Пендаровски ја искажа честа да се застане пред храбрите војници, а Министерката за одбрана Петровска се заблагодари на професионалноста, за која војниците ќе бидат наградени со една просечна плата. Напрот кој го вложивте, бидејќи беше надчовечки и беше суперхуман, како го викаат. И навистина не направивте горди и во овие тешки моменти не направивте горди. Мала држава која може да даде толку голем придонес во едни вакви светски катастрофи со илјадници, десетици илјади загинати. Ви благодариме што го спасивте малалиот Сулейман и што му дадовте шанса да прерасне во успешен млад човек. Ви благодариме за вашата пожртвуваност и што покажавте дека секогаш сте подготвени да му служите на нашиот народ, да помогнете и на пријателите кои ќе се најдат во неволја. Пред војниците благодарност искажа и турскиот амбасадор Секизок. Им порача дека со нивната пожртвуваност и солидарност за секогаш ќе останат вткаени во сеќавањето на турскиот народ. Припадници на батальонот за специјални сили пристигнавте во центарот на погодениот регион Кахраман Мараш. На лице место сведочивте на разорноста на земјотресот. Влеговте под урнатини, неуморно и храбро се вклучивте во активностите за заштита и спасување. Ја споделивте длабоката тага на турскиот народ. Вчера по две недели, турските власти официјално ставија крај на потрагата по преживеани лица, со цел да се насочат кон опоравувањето на преживеаните од страотниот земјотрес и последиците од него.